Почитувани, добар ден. Мобилната сообраќајна единица на Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Вчера и денеска сме од Тетово и Гостивар и од она што е како сумарен резултат од вчера, можам да кажам дека во овие два града имаме 202 санкции, од кои 36 се за нерегистрирани возила, 24 се за возење без возачка дозвола, а исто така имаме санкции и за неносење заштитна маска, возење под дејство на алкохол, како и други санкции. Засилените акциски контроли продолжуваат и во текот на денешниот ден, но и во текот на наредните денови. Апелирам до граѓаните на Тетово, на Гостивар, но секако и на сите граѓани на Република Северна Македонија, да ги почитуваме заеднички правилата и прописите во сообраќајот и на тој начин заеднички да придонесеме за побезбедни улици и побезбедни патишта. Она што е како факт е дека откако започнавме со овие засилени акциски контроли, имаме осетно намалување на сообраќајните незгоди, особено на оние со тешки последици, пред се зборувам за сообраќајни незгоди со жртви. Така што, очигледно е дека овие активности даваат резултат. Ви благодарам и на вас, медиумите, кои што преку пренесувањето на овие пресконференции заеднички придонесуваме за истата цел, да имаме што помалку жртви на патиштата и улиците.